Почитувани гледачи, добро вечер. Денеска е 1 август 2016 година. Вие ги гледате вестите на КТВ. Република Македонија утре ќе ги одбележи двата историски илиндени, 113 години од почетокот на Илинденското востание и 72 години од првото заседание на АСНОМ. Се осврнува колегата Ангел Данов. Македонија утре ќе ги одбележи двата илиндена, двата светли датуми во македонската историја, 113 години од почетокот на Илинденското востание и 72 години од првото заседание на АСНОМ. Председателот на Република Македонија Ѓорги Иванов ќе присуствува и ќе се обрати на одбележувањето во меморијалниот комплекс во Пелинце, а председателот на Собранието Трајко Велјановски во Скопје пред споменикот на Методија Андоновченто, председател на президиумот на АСНОМ. Премиерот Емил Димитриев ќе ја предводи делегацијата на централното чествување на Мечкин камен во Крушево. Таму ќе биде положено цвеќе на гробот на Никола Карев, на местото слива и на споменикот на бранителите на Крушевската република на Мечкин камен, каде што ќе се одржи голем народен собир. Во Крушево за Илинден традиционално ќе пристигнат и коњаниците од Илинденскиот марш, а градот од денеска е домакин на научно-културните средби 10 дена Крушевска република. Почетокот на Илинденското востание го објавиле камбаните во Крушево на полноќ спроти Илинден 1903 година. Околу 800 востаници го ослободиле градот, а по 2 дена Никола Карев ја прогласил Крушевската република и станал нејзин председател. Слободната република траела 10 дена. Под команда на Бахтијар Паша, 18.000 османлиска војска тргнала во акција за враќање на власта во Крушево. Последните истрели на Мечкин камен и загинувањето на војводата Питугули го означиле и крајот на Крушевската република. 41 година по Илинденското востание во манастирот Свети Прохор Пчински кај Куманово 115 делегати го одржале првото заседание на АСНОМ, на кое е потврдена општествено правната положба на Македонија како рамноправна федерална држава во рамките на Југославија. Заседанието го отворил Панко Брашнаров, најстариот делегат и сведок на двата илиндена. Избран бил президиумот на АСНОМ под председателство на Методија Андоновченто. Заседанието усвоило неколку документи со државотворно значење, меѓу кои и решението за воведување на македонскиот јазик за службен јазик во македонската држава и декларацијата за основните права на човекот и граѓанинот на демократска Македонија. Отстранет е дефектот на сифонот на Камендол од левиот магистрален канал на хидромелиоративниот систем Тиквеш. Земјоделците од Росуман и Градско утре ќе имаат вода за наводнување. Големиот дефект што се случи пред 10 дена на сифонот близу селото Камендол на левиот магистрален канал од хидромелиоративниот систем Тиквеш е отстранет. По пладнето е пуштена вода во каналската мрежа и земјоделците од Росуман и Градско веќе утре ќе имаат вода за наводнување. Ова информација денеска ја добивме од техничкиот директор на акционерското друштво водостопанство подружница Тиквеш Илија Темелковски. Изминативе 10 дена стручна екипа интензивно работеше на промена на челичниот лим натре во цевководот во должина од 15 метри, затворен е отворот од 3 метри квадратни, предизвикан од дефектот, поставена е нова армирана бетонска обвивка и уште една бетонска обвивка со што се овозможи непречен проток на вода за наводнување во левиот магистрален канал, од кој се наводнуваат околу 2000 хектари земјоделско земјиште во општините Росуман и Градско. Според Темелковски, во овој период има максимална побарувачка на вода на каналската мрежа од десниот магистрален канал. Инаку од хидромелиоративниот систем Тиквеш годинава се предвидува да бидат полеани околу 8500 хектари земјоделско земјиште. Во овој период најголема е побарувачката за лозовите и овошните насади, потоа гранинарските култури и за површините со бостан. Представникот на Гром за кавадарци Панчо Минов и понатоме ги застапува интересите на лозарите. Денеска на пресконференција се осврнува на откупот на грозјето и законот за вино. Добив сознание за делот на намалени случувања на договори, посебно на белото грозје, а исто битно е и црното во делот на картушијата. Се работи за чудна, но во службена комуникација таква информација до Министерството за земјоделие дека Тиквеш планира
намален откуп на гројзе затоа што планирал и намалено производство на вино, што не кореспондира со сознанијата, посебно од јавните медиуми, за големата пласираност на вино, што имат и во странство и на просторите на бивша ЈУ, што може да се потврди, меѓу другото, и како една наша заложба да во таков случај застапувањето да и понатаму продолжиме уште поенергично за делот на потеклото на сортите препорачани, на специфични за локациите од Тиквишкиот регион, како неопходен услов за користење и експлоатирање на брендот Тиквиш, и таа шанса треба да ја во континуитет застапуваме и ќе ја застапувам и во иднина. Целта ќе биде склучување на што повеќе договори како гаранција за производителите на грозје. Во однос на измените на Законот за вино, кои што се диктират од винариите, тие сакаат да се врати ова старото решение на 6 месеци со исклучок кој што пракса значи година до 2 неисплата на гројзе, што го аргументираат со наводни големи залихи, скоро 60% од произведеното вино во претходната реколта, и што практично го заобиколуваат законот, како што и информиравме на претходна наша пресконференција, преку склучување на договори со правните лица, каде што не важи обврската од новиот закон за исплата до крајот на годината, односно 31 декември. Наш став е, тоа го искажавме и на средбата на министерот со лозарите претходната недела, дека никако не треба да се менува законот во однос на големата, да речам, историјска придобивка за лозарите и од Кавадарци, од Тиквишијата, и од сегден кај што се произведува гројзе, да исплатата со законски рок биде за 3 месеци. Втора работа, измените што се во делот на можноста да се плаќа и кеш за како договорен однос, кога тоа му има одговара и на откупувачите и на производителите. Сега, заради познатите проблеми што ги имаше претходната реколта, сега да се законски овозможи, и тоа е едно, да кажам, добро решение. Добро решение во законот како измени што се предлагат е и да само производителите на вино имаат право да откупуваат, да се избегнат сега присутните проблеми да еден откупува за друг производител на винарија и потоа не се знае кој е оврзникот за наплата на побарувањето на лозарите, како и едно застапување кое беше од моја страна искажено, беше прифатено од присутните лозари и Министерството, а тоа е по однос на познатиот проблем за шеќерноста, односно единиците за шеќерност, и визави тоа утврдувањето на цената, да тоа се утврде со пропис, дали ќе биде тоа правилник или уредба, со тоа што тоа ќе значи постигнатото ланско ниво на 18 со 19 малигани цена за Смедеревката и за Катушијата, да тоа биде не по усмен договор, не по записник, него тоа да биде со акт и да не биде предмет на изигрување во реализацијата од страна на винарите како еден вид заштита на самите лозари производители, зашто имаме застапување да и како што е во однос на откупот на тутунот, да и во откупот на гројзето има овластени проценители кои што ќе одговараат за исправноста на шеќерноста и ќе се одбегне сега законската можност наводно да се жалиш ако не ти ја утврдат правилно шеќерноста, но во еден ек на, мислам, откуп, таквите приговори и жалби со одење на анализа, па поднесување на мострите до второстепена комисија не се во состојба лозарите да го практикуват, и мислам дека утврдувањето со пропис на шеќерноста, воведувањето на подвижни сонди и делот на овластени проценители кои што би требало да ги плаќа Министерството, се решение за исправноста при откупот на гројзе. На крајот сакам да искажам едно мое мислење.
контекст на личната и како гром преокупација за застапување на граѓаните лозари во престојната реколта откупна на винското гроздје, тоа е неопходно поголема организираност на лозарите. Ние сме секогаш спремни и како партија, и лично како Панчо Минов да застапуваме интересите на лозарите и до делот на исплатата, вклучително и до сегашната неисплата од веќе откупеното гроздје, организацијата на откупот, делот на исплатата на оваа реколта, каде што и нудиме да државата, бидејќи гроздјето е стратегиски производ како и тутунот и пшеницата, да имаат таков статус што ќе се утврде една помош од државата, бидејќи државата многу профитира од производите од гроздје со ДДВ-то и акцизите од виното и ракијата, да на некој начин ги возврате тие средства на самите производители и лозари со овозможување не на комерцијални кредити за откуп на гроздјето, него на кредити кои што ќе бидат у комерцијалните банки до 2% камата, а со субвенциите кои што ги има преку Агенцијата за поддршка на земјоделието, да се субвенционира 1%, да кредити со 1% камата значат реализација и на законското решение кое што го цврсто застапување да никако не се промене, да 3 месеци се исплати гроздјето, да за 3 месеци со вакви поволни кредити со 1% камата, откупувачите го плата за тој период, а тие истите со производството на вино во текот на годината до идната реколта да го вратат кредитот. Исто така, како што ни е застапувањето за поголема организација на самите лозари, за порепрезентативен состав од делот на лозарите, пред се на поголемите производители, мислам на Гоце Делчев, на Краиште, на овие приватните нови кои што имат големи површини под концесија под лозови насади, исто така и на поголемите индивидуални земјоделци, заедно со бираните именувани лица од Кавадарци и Теквишијата и во застапување и во парламентот, и во владата, и пред се во министерството, а посебно во Агенцијата за финансирање на земјоделието, кај што се субвенциите, да бидеме со тежина, со конкурентност и со очекувана реализација во цел на поорганизиран откуп ќе биде во функција на лозарите, а тоа е да имат и откуп на количините и подобра цена и на време исплатена. Во таа насока ни стоиме на целосно располагање и во таа насока ние сме спремни да имаме и учество и несебично залагање во насока на таквите наши застапувања и за тоа мислам дека нека биде ово еден апел на само организирање на лозарите преку постојните здруженија на лозарите, него и индивидуално, носителите на лозарство да си ја преземат носителството и на оваа функција, на некој начин да му се изврши пандам, равнотежа на она што како интереси го застапуваат винарите, за да може во заеднички интерес, не против винарите, него и за интересите на лозарите, за и нивните очекувања у делот на сигурен откуп, у делот на неизигрување со шеќерноста, у делот на редовната исплата и добра цена. Во саботата во рамките на топлиот културен бранд целовечерен концерт во Кавадарци одржа триото Аура. Точно по една година од првиот концерт на трио Аура во Кавадарци со кратки приказни на музиката на Кокан Димушевски, ова трио составено од еминентните македонски музичари Страшо Темко флейта, Ана Гацева пијано и Маријан Милошевски фагот, повторно со целовечерен концерт во Кавадарци како најава на нивната мини турнеја во Црна Гора. Концертот се одржа во саботата на 30 јули во галеријата на Домот на културата Иван Мазов Климе во рамките на манифестацијата Топол културен бран. За овој концерт е одбра програма во која се најдоа дела на македонскиот современ композитор Дамјан Темков, потоа Тим Јанса, од Кокан Димушевски и дела од царот на аргентинското танго, композиторот Астор Пијацола. Пред одржувањето на концертот за КТВ тие изјавија:
Секогаш ни е пријатно кога сме во Кавадарци. Кавадарци некако ни стана како база. База која што е наша среќна база, значи секогаш пред да заминеме некаде надвор од Република Македонија, доаѓаме во Кавадарци и ја презентираме наша програма на кавадаречката публика и ја гледаме реакцијата од кавадаречката публика која што многу ни значи и ни е многу среќна, така да вечерва имаме програма која што ние ја поделивме, да кажеме, на три дела. Во првиот дел ќе слушаме малку посовремена музика. Нема да ги нагласувам авторите, имаме дела нови кои што... Дамјан Темков, наш македонски композитор, потоа Тим Јанса, тоа е композиција која што е специјално, ја купивме од авторот, стапивме во контакт, значи вечерва кавадаречката публика ќе има прилика повторно да слушне нешто премиерно од триото Аура. И во вториот дел ќе имаме прилика да слушниме нешто што би рекол ќе биде онака пријатно, да ја расположиме посебно публиката, ќе свириме музика од мајсторот на аргентинското танго, тоа е Астор Пјацола. Се надевам дека ќе имаме убав концерт вечерва и дека кавадаречката публика ќе ужива во нашава музика. Рековте дека кавадаречката публика ви е репер за кога одите надвор, нели? А вие се минувате? Ние, после вечерашниот концерт, значи имаме една мини турнеја во Република Црна Гора. Ќе имаме прилика, истава програма која што вечерва ќе биде овдека презентирана, ќе ја презентираме на два прекрасни музички фестивали. Во Цетиње свириме на 7 август, на еден од, би рекол, во најреномираните и еден од најпрестижните музички фестивали, тоа е Спресиво, на кој што гостуваат еминентни светски музичари и нам ни е голема чест и задоволствост што ние и како трио Аура ќе бидеме дел од тој музички фестивал, а на 8 август ќе се представиме пред публиката во Будва на будвански летопис, ајде да го кажам точно како гласи. Тоа е исто еден културен летен фестивал, но тоа е мултикултурен. А потоа, после Цетиње, одиме на 8 август, ќе настапиме во бар на барски летопис, исто така еден престижен летен мултикултурен фестивал. Мене ми е задоволство повторно да разговарам со Ана Гацева, затоа што се сетив одеднаш на тие силни импресии кои ги имаме послед настапувањето на Аура и на твојот самостоен концерт овде пред кавадаречката публика. Да. И за мене Кавадарци стана база. Ако не сум од тука, меѓутоа пред рециталот во Софија минатата година го имав рециталот тука во Кавадарци и навистина ме грее вашата публика и енергијата што ја добиваме овдека. Се чувствуваме прекрасно пред вечерашниот концерт, пред да отидеме во Црна Гора, како што кажа колегата Страшо Темков, имам извонредна соработка, ние сме колеги и пријатели, музиката едноставно многу лесно ни се случува на највисоко професионално ниво и навистина посакувам и понатаму да продолжиме со нашата работа, во тоа не се сомневам. Додека ја слуша вашата предходна проба и ова комбинација, пијаното и флейтата, биле многу често, меѓутоа кога фаготот дојде овде, Марија Небилошевски, неверојатна спојка. Да, една длабочина. Откриваме многу за овој инструмент, морам да признам. Па во секој случај непознат е кај нас многу, мислам, што реткост е, ама повеќе не е. Да. Има многу добри фаготисти, така да. Да, во Македонија дружбата со Аура? Дружбата со Аура е бесценато ретка и најубава. Да. Секоја проба е ново дружење, ново искуство, нови размени на идеи. Тоа се луѓе што можам да работам по 24 сата на ден. Од спортот, љубанци од Кавадарци ремизираше со екипата на Турново во вториот контролен надпревар. Информација на Мики Виденовиќ. Откако во првиот подготвителен надпревар убедливо го совладаа тимот на Беласица, фудбалерите на љубанци од Кавадарци викендов ремизираа со далеку поквалитетниот тим на Турново. Во тврд надпревар во кој двајцата тренери имаа многу што да забележат во своите бележници, гостите беа тие кои во поголемиот дел од надпреварот имаат теренска иницијатива.
додека избраниците на нашиот тренер Митко Сапунџиев пробаа преку брзи транзиции и опасни контри да стигнат до мрежата на Турново. Второто полувреме донесе малку повеќе фудбалска убавина, пред се поради двата гола, водечкиот за предност на Турново и израмнувачкиот на Симеон Симеонов за конечни 1-1. Во отсуство на нови имиња, вниманието беше насочено кон искусниот Сашко Ристов, кој по речиси една деценија се враќа во тимот во кој ги направи своите први почетоци, што и тоа како и дава сигурност на кавадаречката одбрана, потврдувајќи дека со Лазарев може да бидат идеален шtoперски пар. Темперањето на формата продолжува, а актуелниот тренер Сапунџиев има уште 10 дена да го вклопи тимот кој на 13 август на градски стадион во Кавадарци ќе започне својата второлигашка одисеја. Кавадарци втора година поред ќе биде домаќин на најдобрите европски тенисери и тенисерки до 16 години, кои ќе учествуваат на меѓународниот тениски турнир Црна река Опен. И ова информација на Мики Виденовиќ. Откако минатата година беа успешни домакини и одлични организатори на тенискиот турнир Црна река Open, и оваа година од 1 до 6 август тенискиот клуб Црна река од Кавадарци ќе биде домакин на најдобрите тенисери и тенисерки до 16 години од стариот континент. Квалитетот на годинашното издание на турнирот Црна река Open 2016, кој е дел од календарот на Европската тениска асоциација Тенис Europe, го потврдува и големиот број на пријавени надпреварувачи во машка и женска конкуренција, меѓу кои се и 20 тенисери и тенисерки од Македонија. Искуството од минатогодишниот турнир секако ги прави подобри на организацијски план. Терените се во топ форма, па се очекуваат одлични и квалитетни надпревари, во кои се надеваме ќе уживаат голем број на љубители на тенисот и спортот воопшто, а со тоа Кавадарци ќе влезе на мапата на европски градови каде се игра квалитетен тенис. Поради големиот број на пријавени играчи и во сингл и во дубл, вчера, на 31 јули, од 10 часот се одиграа квалификационите дуели, а официјалната турнирска програма започна денес. Како и минатата година, првиот дел од турнирот, освен на терените на тенискиот клуб Црна река, ќе се игра и во Неготино, додека завршните надпревари во сингл и дубл од четвртфиналната, полуфиналната и финалната фаза ќе се играат во Кавадарци. Боите на тенискиот клуб Црна река годинава ќе ги бранат Ангела Мицева, Микаела Чејкова, додека се уште е неизвесен настапот на Марија Еленова. На крајот од вестите и кратка информација за времето. Времето утре ќе биде променливо облачно со слаб до умерен северен ветер. Од пладне на повеќе места ќе биде нестабилно со пореен дожд, грмежи и засилен ветер. УВ индексот ќе изнесува 9, а температурата ќе достигне до 35 степен. По среда ќе дува умерен до засилен северен ветер кој ќе предизвика опаѓање на дневната температура за 4 до 5 степени во споредба со утрешната. Информацијата за времето беше последна во ова празнично издание на вестите. Ви благодарам на вниманието и имаете пријатна празнична вечер со програмските содржини на телевизија КТВ.